Јас сум Ана Бубинкова Мијаковска, претседател на Здружението на граѓани Преродба, истовремено и еден од подвижниците на македонското движење, на македонските носители и бранители на државниот суверенитет, единствениот македонски пат. Тоа движење поведено од овие протести пред неколку месеци, а всушност со почеток и некаде во март месец годинава, од кога видовме како се развиваат сите тие процеси после доаѓањето на власт на оваа актуелна власт антимакедонска, која што за нас ја сметаме и дека е нелегитимна после тие нерегуларни исто така процеси, за што и поднесовме барање до јавното обвинителство да се поведе опсежна и истрага сеопфатна. Денешниот протест е закажен како еден сенароден предупредувачки протест, со оглед на тоа што забрзано се реализираат антимакедонските политики во соработка со други големи центри на моќ. При тоа македонскиот народ е ставен на страна, значи тие го злоупотребуваат дадениот легитимитет и го користат правото на гласачот да одлучуваат против сопствениот народ и сопствената држава, што е еден единствен уникатен пример во светот. Од денешниот протест сакаме да испратиме порака дека македонскиот народ никогаш нема да се помири со оваа состојба и во тек е потпишување на петиција со која што бараме пред се да престанат сите овие преговарања, договарања на штета на македонскиот народ и македонската држава и дека сите досегашни такви нелегитимни одлуки, закони, акти, договори и сѐ што се носи од актуелната нелегитимна власт, не ги признаваме и ги прогласуваме за невалидни. Денеска, па и понатаму, на следните протести ќе биде даден збор на самиот македонски народ да ги искаже своите ставови и мислења во однос на актуелните собитија. Тоа е протест на македонскиот народ, а сите ние здруженија кои што сме овдека заедно стапуваме во коалиционо единство со нашиот македонски народ. Во негови раце е судбината на сите нас и мислам дека тие ќе ја изведат до крај својата праведна битка за сочувување на својот вековен идентитет, историја, култура, име и конечно на својата со крв спечалена држава.